Младите имаат желби за промени и просперитет, ама во собствената држава нема кој да ги чуе, зашто институциите и како да не постојат, алармираат од младинските организации кои мака мачат преку едукативни програми како да ја задржат младината дома, но попусто. Вела дека државата мора да се разбуди и да биде поадекватна за младите да препознаат партнер, да имаат поддршка за градење на квалитетни младински политики, а не секојдневно да гледаме како секој втор купува билет во еден правец. Една од причините е неотвореноста, да речеме, на институциите, меѓутоа самото тоа што ќе се креираат некакви механизми, односно од самиот закон, како што се младински центри, младински совети, локални младински совети и така натаму, ќе се едноставно самите институции ќе ги увидат овие механизми. Сега во оваа ситуација, во овој момент и до сега, ретко се вклучуваат младите, меѓутоа има уште многу работа за да бидат младите целосно вклучени во донесувањето на одлуките. И додека младината си оди поради недоверба на институциите, проблем е и високата стапка на корупција. Потоа постојаната политичка нестабилност, желбата за подобар животен стандард, проблеми со образованието, здравството, како и немањето перспектива за сите. Најзагрижувачки е што си заминуваат младите високообразовни кадри, оставајќи земјава без развојни перспективи. Надлежните вела дека се работело, но сепак тоа било многу слабо. More needs to be done in terms of concrete involvement. Those programs are not just for the youth, but also for other parts of the civil society, meaning media, business communities, chamber of commerce, universities. So more needs to be done in terms of awareness on young people. Земјава веќе неколку години нема стратегија за спречување на одливот на квалитетни кадри. Сепак, иако на сите им е јасно дека е потребно да се промени целото општество за да се спречи трендот на иселување, помалите градови за жал остануваат се попразни, а секој втор млад човек во земјава сака да купи билет во еден правец.